Kom šo? E. Izvini, vaka šo, prašam, moram da prašam, bre. Ne li misliš deka je malku nazadno u 21. vek keče da nosiš? Što si se rekao, Kaur? Ali sa odmah, Kaur. Prokomentirav za kečeto samo. Slušaj, vam, ko prvo, nikoj ništa ne te pital. A ti zboriš, znaš koji zbori bez pitanja? Magarac. Kod drugo sega u april ima popis, pa ti zađemo 60% i na sita će vi turimo keče, tako da znaš. Kaj be 60%, kaj gi izbraže 60%, žiti sve, pa ni 20% ne ste. A, to će vidimo, mladiću, zavisi koji broj i kako broj. Hajde, hajde mi deli. Секоја шуша и се заканува на Македонија. На македонците да им се заканува, ја не знам бе, кој стигне ни се заканува. Сам си збориш, дечко, а? Сам си збориш. Па си зборам, чекај бе, комшо, дајди малце бе. От кај бе ја и ти, комшо? Јас сам из Скопске, Црне Горе, а ти си из центра, ти и ја комшо, не смо ја и ти комшо. Нема везе бе, сега бе те прашам, зошо носиш шајкача бе? Па идем код Србчета на гости бе, да попиемо и да појадемо понешто. Кој Србче? Кој е тој Србче? Абе, овој шо е градоначалник на Обштина Центар, Богданович Србче. Аха, аха. Он ја правио сватбицу тамо на Косово, ели ја нисам могао да идам, имао сам неке обавезе. И сад му идам на гости да попијамо по неко шливицу и наручио сам едно прасенце, а после ќе му да поједемо и мало прасенце, попијамо по неко пивце, винце, има прођемо лепотански. Добро, нема везе, само сега ти кажам дека ова шајкача не ти е баш најмодерна нешто. Ма немој! Да. Теби смета моја шајкача? Срам те било, проби свету један македонски. Моја шајкача, тоа е српско обележје. Као прво, као друго, ви нам не дозволјавате да правимо свадбе, бре, код цркве Краља Милутина. Има, бре, да се боримо за наша права. Ей. Наша право су угрожена овде у Македонију. Ај, бе. Јесте угрожена су. И вие ли се сте нешто онеправдани? Онеправдани смо. А, бе, и тужичу те у хак. У хак. Јер ти мрзиш моју шајкачу. Моју лепу шајкачу. Да, срам те било. А, бе. Вагабон ту један. Ќе ме тужал у хак. Све не онеправдани. Сите се нешто онеправдани. Не знам што да кажам. Комшике. Комшике, бе. Шо правиш, бе, комшик? Па не ли гледаш што правам? Фарлам цвеќе. Гледам. Шо правиш? Само зошто ги врлаш цвеќе? Како бе зошто ги врлам? Добро бе лепи, ти гледаш ли бе телевизија? Следиш ли политика малку бе? Не ли го виде оној министерот за одбрана бугарски Каракачанов шо рече дека ќе испратил бугарски полк за помош за да ги разруши сите споменици на кои што пишува фашистички окупатор? И? И што и? Па како се дочекува? Секоја војска се дочекува со цвеќе, така? И јас бугарскиот полк да си го дочекам со цвеќе, што не е јасно тука? Е, добар мајтап, господин. Абе, не мајтап, зашто мајтап? Каков мајтап? Абе, дечко, јас имам бугарски пасош, па кој ќе дојдат моите да ги пречекам со цвеќе, не знам што не е јасно тука. Виш, како ден, дечко, веќе. Оној ми се заканува со 60%. Србинон ќе ме тужал у хак. Господјава фрла цвекиња за полкот на Каракачанов. Ја не знам, шо фали ме уште саксија на глава да ми падне. Каков ден, човече.